Утринава се обраќаат на сите државни патишта во Македонија, се одвива без забрани, по претежно суви коловози. Останува само пренасочувањето на сообраќај на регионалниот пат Р-21-37 пред населено место Војшанци, каде поради деформации на мостот за возилата со вкупна маса над 5 тони, сообраќајот се пренасочува преку мост на река Вардар, врска Демиркапија, Коришница, Војшанци. Автомото сојуз препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација, особено на оние патни правци кои минуваат низ клисурите и засеците, каде што е сепак можна почеста појава на одрони. Внимателно и на оние места каде што се уште се изведува работа на пат. Ние секојдневно ги информираме вашите гледачи кои се тие места да не се повторуваме. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен, на граничните премини нема подолги задржување за влез и за излез од државата. Законската обврска за задолжително поседување на зимска опрема во возилата беше до 15 март. Според најавите на нашиот хидрометеоролошки завод, снег не се очекува сепак во Македонија. Ќе им препорачам на вашите гледачи да бидат постојано да ги следат препораките од Автомотосојуз, доколку има некакви промени, секако ќе бидат навремено известени.